Проектот Македонија вработува ги дава очекуваните резултати. За само еден месец преку овој проект се вработиле 1216 лица. Со оглед на тоа што проектот само што започна да се реализира и работодавачите се уште не се запознаени со условите кои ги нуди, премиерот Груевски очекува динамиката на вработувањата преку овој проект уште повеќе да се забрза во следниот период. Тоа е идентично како 4 фабрики со по 300 и нешто луѓе или една голема од 1216 луѓе. Се обидам вака пластично да пренесам што значи за еден месец да се вработат 1216 луѓе. Овој проект го најавивме некаде во месец март при мојот настав во Битува. Веднаш потоа следуваа законски измени кои што ги усвои парламентот и тој стапи на сила на 27 април. Околу 980 компании досега аплицирале да бидат дел од проектот Македонија вработува. Од нив 780 се мали компании со 10 вработени, а 200 се компании со над 200 вработени лица. Нови можности за компаниите се отвараат и преку новите товарни вагони кои пристигнаа во Македонија. За прв пат во последните 40 години, како што нагласи премиерот Груевски, се инвестира сума од цели 50 милиони евра во македонските железници. До сега се испорачаа сите 150 товарни вагони, чија вредност е 14 милиони евра. Следува од средината на јули па до нова година етапно и постапно доаѓање на 6 композиции патнички вагони, патнички композиции, кои што се во вредност од 25 милиони евра и кои што ќе го обноват возниот патничкиот возен парк во Република Македонија во 2/3 од целиот патнички возен парк, а веќе следната година планираме постапка и за последната третина. Груевски најави дека за околу 2 месеци се планира почеток на постапка за обнова на локомотивите, зашто ќе бидат инвестирани околу 8 милиони евра, а ќе бидат обновени и реконструирани и железничките хали, за чија намена се издвоени 3 милиони евра.